Ако досега родителите чии деца имале потреба од дополнителни часови по некој предмет се изложувале на екстра трошок ангажирајќи наставници за да им ја дообјаснат материјата, од ноември тоа нема да ги чини воопшто ништо. Стапуваат на сцена туторите што се всушност студенти кои бесплатно ќе ги подучуваат учениците за предметите за кои тие ќе имаат потреба. Од 1 до 30 октомври на платформата tutori.mon.gov.mk сите заинтересирани студенти за тутори ќе може доброволно да се пријавуваат за дополнителни часови на учениците од 6 до 9 одделение и за средношколците од прва до четврта година. За да се стекне со статус на тутор, апликантот треба да исполни одредени услови. Да е редовен студент, да не му е изречена казна, односно забрана за вршење на дејност, да достави препорака од еден или повеќе професори кои по соодветниот предмет го предложуваат како студент подобен за подучување. И по предметот, односно предметите за кои се пријавува, да подучува да има просечен успех од најмалку 8. Студентите за тутори ќе ги селектира специјално концепирана комисија, а секој од нив може да се пријави за тутор по најмногу 4 предмети, односно најмногу за 4 ученици по еден предмет. Родителите, односно старателите, на учениците во периодот од 18 до 25 ноември ќе може да ги избираат туторите за своите деца преку посебното мени во рамки на електронскиот дневник, кој е надграден за оваа намена. Откако родителот, односно старателот, ќе го селектира потенцијалниот тутор, системот ќе испрати автоматска порака по електронската адреса на туторот, а тој ќе има обврска повратно да одговори во рокот 5 дена. Дополнителните, односно туторските часови ќе се одржуваат во домот на ученикот во период од денот кога би му одговарало и на ученикот и на родителот, а оваа новина би била применлива од 26 ноември. Услугата е бесплатна, студентот тутор може да добие само дополнителни 10 поени при конкурсот за стипендии, ако се установи дека два ученика што ги подучувал ја поправиле оценката и покажале повисок успех кај предметот за кој се изведувале дополнителните часови.